Се повеќе станува актуелен училишниот спорт. Владата на Република Македонија константно работи на унапредување на училишниот спорт, затоа што спортот и физичкото и здравственото образование е многу важно за развојот на учениците. Сојузот на училишен спорт направи акционен план од 2014-та до 2016-та година, во која стои дека сите училишта мора да формираат училишни спортски клубови. Подпредседателот на Федерацијата на училишен спорт, воедно и председател на Обштинскиот сојуз на училишен спорт, Славче Давидковски, вели дека со спроведувањето на акцијскиот план, училишниот спорт би се искачил на висока позиција во македонскиот спорт. Од неодамна, значи, владата на Република Македонија задолжи Министерството за образование и наука, Агенцијата за млади спорт и уште неколку министерства, плюс Седницата за локална самоуправа и локалната самоуправа, на градоначалниците, да вложуваат што повеќе во училишниот спорт, да го помагаат училишниот спорт, за да се дојде до она повисоко ниво, што е на рамно на поразвиените европски држави. И нешто бившите ју републики. Навистина, заложбата е голема, резултатите се видливи. Речи се сите училишта во Обштина Велес имаат свои училишни клубови кои се надпреваруваат во училишната лига. Конкретно гимназијата Кочо Раци не едно е недобрите училишта во надпреварувањето од училишната лига. Гимназијата секогаш е помеѓу најдобрите или најдобра, или секогаш помеѓу првите или прва, вели професорот по спорт и спортски активности Петре Петрушевски. Воедно напомена дека учениците не само што се одлични спортисти, тие се и одлични ученици. Секако дека секогаш може и подобро. Меѓутоа, ние сме задоволни со тоа што го постигнуваат нашите ученици. Бидејќи секогаш на државните и на гимназијалите кои што се организираат секоја втора година, ние имаме најмалку три екипи. Се надевам дека и оваа година ќе биде така. Можам слободно да кажам, без доза на несериозност, дека гимназијалците или гимназиските екипи се секогаш најдобри. Во училишните спортски надпреварувања вклучени се речиси сите спортови, почнувајќи од фудбал, завршувајќи до гимнастика и пинг-понг. Најмногу или најголемо внимание обрнуваме на малите спортови, одбојката, ракометот, кошарката, фудбалот, фудсалот. Меѓутоа не ги запоставуваме и другите индивидуални спортови, како што се пинг-понг, тенис, стрелаштво, борелочките вештини се тука застапени, пливањето, скијањето, па уште не знам, нека ми прости спортот што ќе го изоставам, нема да го спомнам. Средствата кои гимназијата ги троши за надпреварувањата се пари обезбедени од локалната самоуправа, Министерството за образование и наука и Агенцијата за млади и спорт.